Денес е посебен ден за нас. Ова е прв ден од нашиот нов почеток. Вечерва во 18:40. Што е, сине? Да не ми се налути? Да, ти се налути. Зошто? Ти е натера мајка ми да плаче, затоа. Види, сине, ние разговаравме и јас. Јас тебе ти кажав, понекогаш родителите се расправа. Ама јас не сакам ваков, татко. Не пропуштајте ја. Новата епизода. Ќе чекам да заспие Мерт. Ти не ме чекај. Вечерај. Од најдобрата серија. Јас сакам кога се будам наутро да отидам кај мајка ми и татко ми. Но ти веќе не си таму. Види, Мерт, разговаравме за тоа. За тоа дека јас повеќе нема да бидам таму, но... Секоја вечер ќе заспиваме заедно. Така се договоривме. Јас не се договорив, ти така кажа. Затоа што така треба да биде, Мерт. Не се откажувам. Вечерва, 18:40. Јасно ли ти е, Игит, а? Гледаш ли колку болело? Разбра сега како е?